Судиите од Судскиот совет го спасија од притвор нивниот колега Златко Теофиловски. Му го одзедоа судскиот имунитет, но застанаа против барањето на обвинителката Русковска тој да оди во притвор. Откако Теофиловски вчера цел ден не беше достапен за органите на прогонот, утринава тој сам се пријавил на распит во кривичен, но се повикал на имунитетот кој го има од 2007 година, кога станал судија во Гостиварскиот апелационен суд. Тој е главен осомничен од вкупно осумтемина за злоупотреба на службената положба, кој Обвинителството за организиран криминал ги товари дека со незаконска легализација и приватизација на државно земјиште го оштетиле буџетот за над 860.000 евра. Судскиот совет на денешната седница донесе решение со кое му одзеде имунитет на член на советот заради непречено водење на кривичната постапка и донесе решение со кое не го одобри барањето за определување на мерка притвор за член на советот, поднесено од страна на судија на претходна постапка на Основниот кривичен суд Скопје. Од кривичен кој експресно денеска по појавувањето на распит на Теофиловски побара одземање на имунитетот од Судскиот совет, велат ќе постапат по мислењето на Судскиот совет. Секако дека Судскиот совет е најглавен, тоа значи дека ќе се води истрага, а за притворот нема да се одлучува. Односно, кога судот ќе ја добие одлуката од Судскиот совет, ќе постапи по нивните напатствија. Обвинителството го товари Теофиловски дека како претседател на поранешното тениско спортско здружение Љуботен од Тетово, со осомничените вработени во општината Тетово направиле незаконска легализација на објект и приватизација на државно земјиште. По цена од 43 евра за метар квадратен било откупено земјиште од над 4400 метри квадратни. Вчера судот од петтемина приведени пред судија на претходна постапка на четворица им одреди мерка куќен притвор, а на петтиот мерки за претпазливост. Но обвинителството возврати со жалба и побара притвор за сите со образложение дека со овие поблаги мерки се поттикнуваат сторителите на кривичните дела и понатаму да извршуваат кривични дела. Теофиловски беше избран за член на Судскиот совет пред една година. Во својата кариера бил адвокат, судија, но и заменик министер за правда во 2001 година. Тој е и зет на поранешната претседателка на Судскиот совет, Александра Зафировска, чиј глас јавноста го слушна во бомбите.